Во текот на вчерашниот ден во стан на улицата Димче Лахчански во Битола било пронајдено тело на 66 годишен починат битолчанец. Тој бил сам во самоизолација во станот две недели откако се вратил од Англија, каде се наоѓа неговото најблиско семејство. Последен пат контактирал со роднините во неделата, а откако вчера не им се јавувал, побарале полициска асистенција за отворање на вратата од станот каде што било пронајдено неговото тело. Од СВР Битола потврдуваа дека кај нив бил пријавен случај на починато лице на улицата Димче Лахчански, излезено е на местото на настанот и направен е увид. Соседите последно го виделе во неделата. Претходниот ден во неделата излезе на балкон, од другата страна, го видеа там, си тресува лиштата. Вчера беше последен ден од изолацијата, меѓутоа човек кој не си дошел. Дојде тука полиција, ние не бевме во тек, не знаевме дека сте имале таков случај со изолација. Па после кога се случи, не може да се влезе, да се отвора вратите. То се заврши сето, меѓутоа, после никој не влегуваше човекот да го подигне. Епидемиолозите, отко влегуваат, кога ги зедува резултати, рекуваат, ние ќе ви дајме скафандери, ако се нафати никој. Па после, некаде, околу 18 часа, така некаде, тогаш дојдоат. Ние реагиравме вчера да се изврши дезинфекција, го влезо, во стану. Не изврши јас тоа што не изврши, не знам, јас бев отсутен малку вчера, после тоа. Директорката на Центарот за јавно здравје Битола, доктор Елизабета Крстева, не информираше дека откако била констатирана смртта, епидемиолозите зеле бриз од починатиот, а телото беше подигнато од страна на погребално предпријатие. Веднаш потоа била извршена дезинфекција на самиот стан, но и на влезот во зградата. Материјалот со земениот бриз веднаш беше испратен во Скопје. Доктор Крстева потврдува дека пациентот бил во 14-дневна самоизолација, немал контакти со никого, а во овие околности мора да се третира како потенцијално заболен. Токму затоа постапката за подигање на телото траела подолго време, околу 3 до 4 часа, во постојана координација со полицијата, Министерството за здравство и јавното обвинителство, како и присуство на негови блиски роднини. Таа вели дека согласно процедурите на погребалното предпријатие им биле понудени скафандери и заштитна опрема за да го подигнат телото, но тие веќе биле комплетно опремени. Од Центарот за јавно здравје Битола се надеваа дека резултатите ќе бидат готови денес попладне, затоа што сите процедури како понатаму ќе се постапува со телото на починатиот, ќе зависат од тоа каков ќе биде резултатот.